На референдумот ќе гласам за Европската унија и НАТО, но против договорот со Грција, вели поранешниот вице-премиер Никола Тодоров. ВМРО-ДПМН според него не смее да се дозволи да бойкотира по така важно прашање и да се поврзе со маргинални групи. За неговиот став да излези да гласа на референдумот, вели дека не одстапува од партискиот, секој да постапи по собствено убедување. Сметам дека мојот став е во рамки на ставот на партијата. Мојот став е дека на овој референдум јас ќе излезам и ќе гласам за ЕУ и НАТО, а против договорот. Некој ќе рече нема такво прашање, ја ќе речам има. Рационалното е едно, емотивното е друго. Добро, јас како ВМРОвец и како конзервативец немам срце да заокружам за. Срцето не ми дава. Тодоров ставот го соопшти на конференцијата «Дебатираме за НАТО». На неа говореше и шефот на дипломатијата Димитров, кој уште еднаш повтори дека Македонија долго била во чекалната, а патот за евроатланските интеграции е преку договорот со Грција. Со договорот смета дека е постигнат добар компромис, бидејќи сите други опции за влез во Унијата и НАТО на земјава досега биле неуспешни. Се обидовме со правни аргументи, добивме спор, ама правната пресуда не ја смени политичката реалност. Се обидовме со расправање, и тоа не ни помогна многу, напротив. Практично, за да седиме на иста маса со НАТО членките, меѓу кои е и Грција, треба да не сакаат таму. За придобивките од членството во Европската унија и НАТО говореше и поранешниот шеф на бугарската дипломатија Соломон Паси. Вели членството во овој организација е скапо, но далеко поскапо е да останете надвор. Само неколку пати во нашиот живот, една мала балканска земја може да каже се е насочено кон мојата среќа. Сега, дури и македонците може да го кажат тоа, се е всушност во моите раце и мојата среќа е во моите раце. Е сега, кога среќата е во ваши раце, тогаш треба да платите цената. Холандскиот амбасадор во земјава пак, Ваутер Пломп, како аргумент за евроинтеграциите, во прв план ги наведе економскиот напредок, сигурноста и безбедноста на земјава. Суштината на членството, како што кажа, е во истиот статус и рамноправното одлучување со сите земји членки.